23. август 2018 година. Добра вечер, почитувани гледачи. Во продолжение на нашата програма емитуваме вести. Лозарите револтирани од винариите најавуваат протести со надеж дека ќе изборат реална откупна цена за грозјето од годинашнава реколта. Лозарите ќе блокираат магистрални и регионални патишта во земјава. На овој начин тие ќе го изразат револтот од игноранскиот однос на винарските визби поради неприфаќањето на нивното барање за повисока цена на грозјето од 20%. Од регионалното здружение Напредни лозари утринава упатија јавен повик до сите лозаропроизводители кои сакаат да дадат подршка на најавите за протест, вечерва да дојдат на собир на градскиот плоштад и да се утврди терминот кога ќе започнат протестите. Револтирани сме од неисполнетите ветувања од владата и игноранскиот однос на визбата, рече председателот на Напредни лозари Трајче Кулев. Со последниот состанок што беше во Министерство, значи напредок не постигнаме, значи останаа цените исти, 13 со 11, и тие не одат во прилог на разбирани и меѓу фирмите и меѓу лозарите. Значи, ние сме во загуба. Така да мора нашиот револт ние да се го искажеме преку, да не речам, протест. Мораме подхитно тука, ги повикувам сите лозари, значи да дојдат, да ни дадат подршка и да постигнеме некоја реална цена, ако може да се избориме за повисоки цени. Протестот е планиран да се одржи по магистралите, значи или регионалните патишта. Мораме нешто да постигнеме, значи дефинитивно сме во загуба. Значи ние знаеме колку не кошташе за производство на овој за оваа грозје. Значи не знам што да кажам, толку сум изреволтиран од обечувањето, ништо не остана, освен само надеж за лозарите и друго ништо. Лозарите мора еднаш за секогаш да сванат дека работиме за без пари. Кога еден аргатин оде за 1200 денара, па што останало за грозјето од 11 или 13 денара да се исплаќа? Сварно е странно, ни обечаваа дека многу, сега на крајот не испадна ништо. Петра си остана со Петра проблемот, си остана со Повардарија проблемот, си остана со некои тие физби што откупува, што го собра грозито за без пари. Па страмно е више. Дајте еднаш ве молам да се направи нешто за во иднина да има еден постперспективно лозарство и тоа сето за градот, во интерес на градот. Значи ние ако земеме пари и економски градот се развива. Значи стварно е, не знам, катастрофално ова што се работи. Јас винариите, колку што разбрав, се договориле сите да остане цената иста. Значи 13 со 11 и да не покачуваат. Они знаат колку нас не кошта тоа. Значи они знаат колку е 1 килограм грозје да се произведе по реална цена. Значи они самите го знаат тоа. Они кажаа дека треба да се покачи. Ама од сето тоа остана само ветеното. Јас сум крајно изреволтиран и од владата, значи владата ни обечуваше многу, на крајот испадна ништо. Јас бев смирен, мене луѓето ми викаа уште пред тоа да протести, јас бев смирен, али еве, тоа наше смирување до каде дојде. Значи сега јас да бидам виновникот, а они да бидат се окей. Значи ние лозарите додека не се обединиме, додека не разбериме дека еднаш треба да испаднеме на протест и нашето незадоволство да си го кажеме. Додека кажуваме од дома и пишеме по Фейсбуци и по воа, да испаднеме надвор, да си го кажеме нашиот револ. Првиот човек на Сдруженијето е дециден. Доколку нема масовна подршка за протест, ќе си даде оставка и нема во иднина да ги застапува интересите на лозарите. Од септември годинава платите на здравствените работници ќе бидат зголемени за 5%, соопшти денеска министерот за здравство доктор Венко Филипче. На вчерашната седница на владата на Република Македонија се усвои информацијата за склучување на спогодба за утврдување на најниската плата за најнизок степен на сложеност и за начин на пресметување исплата на платите во здравствената дејност. Сакам да информирам дека со оваа одлука платите на здравствените работници ќе бидат зголемени за 5%. Зголемувањето ќе започне да се применува со исплатата на септемвриската плата и тоа значи реализација на уште една точка од програмата за работа на оваа влада на Република Македонија. Со подпишувањето на оваа спогодба од страна на Министерството за здравство и самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита на Република Македонија, ќе се зголеми основицата за пресметување на плата
за вработените во ЈЗВ-ата од 12654 на 13286 денари, што е зголемување од 5%. Потребните средства за зголемување на износот на најниската плата изнесуваат 469.935.384 денари на годишно ниво, а на месечно 39.161.282 денари за 19.123 здравствени работници во јавните установи. Пресметките се направени врз основа на податоци од исплатена бруто плата за месец мај во 2018 година. Со оваа мерка владата уште еднаш покажува иницијатива и заложби за задржување на здравствените работници во јавното здравство и во нашата земја. Сметаме дека со зголемување на надоместокот за прекувремена работа, дежурство и ноќен труд, како и зголемување на платите од септември, значително ќе ја подобри положбата на сите работници во здравствениот систем. Дополнително, во таа смисла би сакала потенцирам дека работиме и вложуваме напори во подобрување на инфраструктурата на објектите во јавните здравствени установи, посебно домено на нивно осовременување со квалитетна медицинска опрема. Сметаме дека сето ова ќе представува дополнителен мотив за колегите здравствени работници во давањето квалитетни здравствени услуги и секако нивна лична одлука за продолжување на професионалниот ангажман во нашата земја. Како надлежно Министерство за здравство, заедно со владата на Република Македонија, работиме на реализација на зацртаните програми во, според мене, најкомплексниот сегмент на нашето општество. Станува збор за ветување кое што е влезено у програмата на оваа влада. Ние огромно внимание посветуваме на враќањето на дигнитетот на здравствените работници. Може би звучи малку, меѓутоа само е еден дел од нашата многу широка програма како ќе изголемиме примањата на сите вработени во јавното здравство. Само да подсетам дека пред неколку месеци ги изголемивме сумите кои што вработените во јавниот здравствен сектор ги взимаат за дежурствата. Се зголеми цената на ноќниот труд. Има јавни здравствени установи во кои што зголемувањето на вкупната сума на пари кои што лекарите ја взимаат заради зголемување на дежурствата ја зголемува нивната плата за негде до 30%, што ќе се сложите дека воопшто не е малку. Ова е следниот чекор, а дополнително уште еден чекор ќе направиме на почетокот на следната година, кога одиме кон исполнување на ветувањето за тоа да лекар-специалист има плата од 100.000 денари. И тоа ќе го направиме во текот на следната година. Значи, ние може да полемизираме сега дали 5% сега е малку или многу, и може да има вакви или такви аргументи, но сакам да потенцирам дека ова само еден дел од еден многу поширок план. Успешно помина и третата летна крводарителска акција во Кавадарци. Според Институтот за трансфузија, од сега секој дарител со себе мора да има документ за лична идентификација. Во спротивно, ке нема право на дарување. Секој доброволен дарител на крв од сега па понатаму може да се појави на доброволна акција и да дарува крв само ако со себе носи лична карта, здравствена книжка или било каков друг документ за лична идентификација, бидејќи во спротивно нема да има право да дарува крв и ако со себе го носи картонот за крводарување. Ова е ново правило на Институтот за трансфузиона медицина Скопје кое се применуваше и денеска и поради кое десетици кавадарчани беа спречени да даруваат крв. Неколку мина од овие граѓани се вратија на акцијата со документот за идентификација, останатите поради жешкото време рекоа дека денес од земената прилика за дарување ќе ја искористат на следната доброволна акција. Сепак и оваа летна, трета поред во Кавадарци, помина успешно. Заинтересираноста беше според очекувањата, а одзивот на граѓаните најголем во раните часови, односно на самиот старт од акција, која траеше од 9 до 14 часот. Најбројни денеска беа дарителите до 40 годишна возраст, но имаше и од постарата генерација. Даруваа сите според правилата на институтот и пред се граѓани со одлична здравствена слика. Во лето нашите екипи се секојдневно низ неколку градови во републиката. Акциите течат континуирано, а со резерви за сега стоиме одлично. Освен летните вонредни акции се реализираат и акциите низ работните организации и летните кампови, а следни по стартот на школската година се и акциите за средношколците ширум Македонија, ни рекоа денеска од Републичкиот институт за трансфузиологија.
задоволни од бројката на доброволно дарувани крвни продукти на денешната акција која се реализираше во Домот на културата Иван Мазов Климе се и од Кавадаречки од Црвен Крст и од таму потенцира дека потребно е во иднина сите оние кои сакаат преку дарување да ја покажат хуманоста задолжително со себе да носат и документ за лична идентификација. Генерално сме задоволни од тоа како летото на полето на хуманоста минува во Кавадарци. Зад нас веќе имаме одлични трилетни акции, но и две низработни организации кои оставаат посебен белег во период од 3 месеци. Од септември продолжуваме со исто темпо, а нашите очекувања се дека и 2018-та во статистиката на Кавадаречкиот Црвен Крст ќе остане запишана со надфрлени бројки на предведени доброволно дарувани единици крв, вели Рози Илова, секретар на Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци. Прилози од културата. Синоќа во музеј галерија Кавадарци беше отворена самостојната изложба на Луан Зенки од Гостивар. Синоќа во музеј галеријата на град Кавадарци беше отворена изложбата на познатиот ликовен уметник од Гостивар, Луан Зенки. Изложбата е дел од настаните кои што се случуваат во рамките на меѓународната ликовна колонија Кавадарци Михајлово, посветена на познатиот кавадаречки уметник Христо Соколов Сокол, а во организација на Домот на културата Иван Мазов Климе и музеј галеријата на град Кавадарци. Исто така, изложбата е и поддржана и од Министерството за култура на Република Македонија. Во воведен збор за самата изложба даде Весна Ѓорѓиева, директор на музеј галеријата Кавадарци. Вечерва нашава организација, локалниот музеј галерија од нашиот град, во соработка со Домот на културата Иван Мазов Климе, градоначалникот, Советот на Општина Кавадарци, а секако и Министерството за култура, организираме постојано веќе трети пат традиционално ликовни изложби, каде што преферираме нели уметникот да биде учесник во ликовната колонија која што веќе 22-ти пат се реализира во нашиот град, а во состав на голем број ликовни уметници од надвор нашата држава, секако и од нашата држава. Токму поради ова е наречена и меѓународна ликовна колонија. Вечерва почитување на вистина ми представува посебна чест и задоволство да ви го најавам и да го представам господинот Луан Зенки од Гостивар, еден од реномираните ликовни уметници, академски сликар, кој што многу долги години се занимава со оваа ликовна уметност. Нешто повеќе за неговото творештво, секако ќе слушнеме од господинот професор на Академијата за ликовни уметности на Универзитетот во Тетово, господинот Решат Амети. Потоа за делата на Луан Зенки зборуваше неговиот колега и соработник Решат Амети од Гостивар. Кавадарци е мека, да кажеме, за ликовната уметност. Од тука потекнува Петар Мазев, мојата професорка Ана Темкова и ред други ликовни уметници. Значи во Македонија Кавадарци е мека на ликовната уметност. Како што е Париз за Европа, така и Кавадарци за Македонија. Вечерва е на голема победа на ликовната уметност во Македонија. Со изложбата на Луан Зенко вечерва стварно се става печат на оваа активност. Луан Зенко е еден од подинамичните сликари во Република Македонија. Вие можете да ги видите сликите, ја имам нешто напишано, но нема да го читам, да не сугерирам, да ви не наметнувам само моје видување. Сепак уметноста е лично примање на тие визуелни вредности. Како што ја слушаме музика, имаме сосено чувство за музиката и за ликовната уметност, секој од нас има посебно чувство. Но ние велиме имаме универзален јазик на оно што е добро. Што е добро кај Луан е креативност. Значи, секоја негова слика е посебна приказна. Значи, немаме една изложба која е, секоја слика лиши на себе. Која една е слика, значи, се врзуваат и лишат едни на други. Тука скоро секоја слика е посебен свет. А заедничкото е тоа дека има енергија. Своје обраќање пред присутните имаше и Александар Малинков, директор на Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци. Кавадарци, ликовните уметници и општо уметност и средината од која ете ние тука потекнуваме и сме домаќини на вакви настани и организатори. Има нешто, дали во воздухот, дали во почвата, што го прави тоа, меѓутоа благодарам во секој случај. Огромно евидентно е дека
е такво нешто. Второ, благодарност до колешката Весница, традиционално веќе соработката со Домот на културата како сродни институции, музеј, галеријата, што соработуваме. И трета благодарност, нормално, на оние што не поддржуваат, на локална самоуправа, градоначалник и Министерство за култура. Но ова е еден прекрасен момент, така среќно избран, додека трае на вечерта на отварањето на ликовната колонија Михајлово 2018-та во галеријата во Домот на културата Иван Мазов Климе, изложбата на Александра Димитрова од Кочани. Вечер отвараме изложба која што ќе трае на Луан Зенко од Гостиле. На крај на присутните им собрати и самиот автор Луан Зенки. Први, добро дојдовте во мојата изложба. Не дека не очекував, затоа што знаев кај идам, искрено. И баш на мојов, да речам, еден од главните супортери или подржувачи, господинот Владо, му кажував преска и ќе го кажам јавно. Кога ја кажав на мајка ми дека кај ода, и она ми рече мене, како ти одеш во Кавадарци, како ќе видеш таму при мен? Реков, ја знам кај ода. И стварно знам кај трнав и кај сум дојден и кај сум. И задолжение има мојата сопруга да снима, да ја кажам незе дека кај сум бил. Нека многу да должам, мило ми е со ова вечер-вечерва, уште сум должник, уште појке ме врзува мене како личност, без разлика сега таа функција е миновна работа, уште појке ме врзува мене со Кавадарци, значи никогаш не сме имали ние предрасудје кај одиме или шо одиме. И кога ќе се вратам у Гостивар, тоа што го започнавме заедно како две институции или како, да речеме, гостиварски граѓани и кавадарешки, урбани сценски мостови, дефинитивно тоа продолжува, можам да речам, урбани културни мостови. И мора да бидам секогаш сега во Гостивар присутен кога ќе има некои кавадарчене, затоа што вашето присуство го направи своето. Ви благодарам уште еднаш. Утре од 18 часот и 30 минути на градскиот плоштад ќе се одржи несекојдневен ликовен перформанс со познатиот уметник од Турција Орхан Джебраилоглу. На отварањето на ликовната колонија Кавадарци Михајлово, овде на самиот старт на колонијата, односно на отварањето на изложбата самостојна на Александра Димитрова, налетавме на Орхан Джебраилоглу, да не сгрешам јас. Инаку Владимир Темков, нашиот уметник, рече еден од најпознатите перформанисти во светот. Дојде од Америка? Ја е 15 19 часова. У мене буде перформанс на площади, централна площади Дома култура. Значи јас да преведам, да. Во петок во 12 на пладне имаш перформанс на площада. Зашто, што ќе се случи? Моја перформанс е фрактал рефлексин об Македонија. Фрактал рефлексин. Моја чувства, моја емоција, рефлексион, Македонија, емоција. Како ти преко емоции ја гледаш Македонија? Гледаш Македонија. Моја чувства, минута, чувства, секунда, моја чувства, фрактал, чувства и емоција од Македонија. Ке имаш помош од некои колеги твои или тоа ќе биде исклучиво само твој? Моја колега и музикан, дансин, вместе будем композиција, организоват композиција, будем импровизација, будем воркинг. Будем имет силика импровизација. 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 А ќе бидеш и дел од ликовната колонија овде во Кавадарци? Да. После перформансе будем ешо перформанс, будем ин колонија симпозиум. На самата колонија. Да. Еден вид симпозиум, како да, се кажа, да, така? Да. Да те прашам, што најчесто употребуваш кога уметноста е во прашање? Чувствувам ето глубоко. Глубоко за искусство, ето моја срце, моја духа, ин опенинг, ин чувства, ин облака, из небеса, абстрактна реакција.
абстрактно. Така што кажа на самиот перформанс, самиот... тие чувства се споени со музика, музика, со танц, со место. Место е она обшта композиција. Самиот ја правиш таа композиција, така? Тоа што бидеш моментот во глава, момент, во тоа? Момента, 50% знам, 50% знам, 50% не знам. Што ќе се деси, тоа ќе се деси. Не знам. Орхан, благодарам многу, ќе се видиме во петок. Да. Ќе поканиме кавадарчани да бидат на площадо, да видиш што наистина Орхан уме, знае. Да, ждем все народа. Се ждали да пускай гледат на перформанс. Буде очень рада. Поубаво ли е да има повеќе народ на площадот или... Не проблема, весь народ гледат перформанс, не проблема, нема проблема. Само да напоменеме дека заради топлото време дојде до промена на терминот на одржување на перформансот, па така наместо утре во 12 часот, овој несекојдневен и спектакуларен ликовен перформанс со познатиот ликовен уметник од Турција Орхан Џебрејлоглу ќе се одржи на градскиот плоштад во Кавадарци со почеток во 18 часот и 30 минути. Во Неготинскиот музеј беше отворена изложба на слајдови во соработка со Дубровничките музеи. Представени се 40 фотографии, стари фотографии, поставени на LED дисплеј екрани, кои што се сведоштво и го прикажуваат кружното патување на лојдовите парабродови, кралица Марија и принцес Олга од 30-те години од минатиот век. Југословенскиот лојд е формиран 1. јануари 1929 година и со текот на времето лојд создава имидж на угледно парабродско друштво, дури и со однапред распродадени карти за далечни патувања. Како најголемо парабродско здружение имал 24 параброди со седиште во Сплит. Пред почетокот на Втората светска војна, ова здружение го купува Екселиор во Дубровник, каде што во својата флота имал и два патнички параброда, Кралица Марија и Принцес Олга, на кои, како дел од екипажот, имале и бродски фотографи. Кружните патувања на Кралица Марија и Принцес Олга ги опачале земјите од Средоземноморскиот дел, како Крција, Турција, Палестина, Египет, Мароко, Тунис, Шпанија и Италија. Парабродите биле познати по својата првокласна удобност и по ниските цени за организираните патувања, кои што биле достапни и за средните слоеви на општеството. Пријавите за патувањата се доставувале и ги одобрувал извршниот одбор на Јадранската стража во Сплит. Домашните и странските медиуми известувале за овие кружни патувања, така што спомените останувале забележани и во разни публикации. Луксузот и ниската цена биле намерата на југословенскиот лојд да привлече што поголем број на патници и од пониските слоеви на општеството, чиновници, обични граѓани за најчи. По почетокот биле предвидени патувања два пати во месецот на релација Сплит-Грција-Сплит, а подоцна и кружни во обичаени патувања на релација Сплит-Грција-Палестина-Египет-Сплит. Големиот интерес за овие патувања покажува и податокот дека во 1933 година за 320 слободни места на паробродот Кралица Марија се пријавиле 500 патници. Значи, овие негативи се направени од бродските фотографи кои што присуствувале и патувале заедно на тие далечни кружни патувања и ги забележувале пристаништата, градовите, ентериерите во бродовите што каде што престојувале. Овие негативи стоеле се така, така се до 1964 година, кога Поморскиот музеј во Дубровник побарал од хотелското предпријатие Екселиор на Дубровник предмети со логотипот на поранешното поморско здружение Лојд, поради недостиг од предмети за формирање на збирката на музеот со такви експонати и примерици. Во пресред на таквото барање, хотел Екселиор на Поморскиот музеј му подарил 1502 негативи на стакло со димензии 10 на 15 сантиметри од здружението Лојд и на тој начин е веќе започната идејата за организирање на ваков тип на изложба. Првата презентација на оваа изложба започнува во 2011 година со организирање на изложба во Дубровник, потоа оди во Славонски Брод, во Пула на Истра, потоа оди во Риека,
во Сплит. Одос оваа година беше во Битола 18 јули и вечерва е во Неготино. Се надевам дека ова е веќе почеток на една меѓународна соработка помеѓу музеј на град Неготино и Дубровничкиот музеј, каде што вечерва се презентира нивното културно наследство на Дубровник, односно на Република Хрватска, кој што остава простор во понатамошниот период, па и музеј на град Неготино со свој културно наследство, кој што го поседува и е во собственост на овој музеј, да се представи пред културната публика во Дубровник, како што вечерва Дубровник се представува пред пошироката културна македонска јавност. Морам на самиот почеток да го поздравам ангажирањето и активноста како на директорката на музеј на град Неготино, така и на сите вработени во музеот на град Неготино, кои што ни овозможуваат да конечно во општина Неготино имаме една поголема културна програма, односно бидејќи јас често и присуствувам на отварањето на изложбите, да што почесто имаме ликовни изложби, изложби на други предмети. Меѓутоа и ова вечер да имаме честа да присуствуваме на една вака необична за нас ликовна изложба, која што е на лед екран. Сакам да истакнам дека е премногу позитивно за нас како општина, како граѓани воопшто, тоа што музеј на град Неготино започнува со меѓународни соработки, со тоа што ќе можеме во иднина да ја искористиме оваа можност на пријателство со Дубровачкиот музеј, за да потоа и ние нашите богатства ги покажеме надвор од нашите граници. Ми представува особено чест што сум вечерва овде со вас, уште еднаш би сакал да ви се заблагодарам. Да ве поздравам и од името на градоначалникот на општина Неготино, кој што од работни обврски не можеше да присуствува вечерва со нас, а сакаше да биде овде. И се надевам и јас исто така дека музеј на град Неготино, општина Неготино, ќе ја продолжи оваа меѓународна соработка и секако дека ќе придонесеме заедно сите повеќе за зголемување на културниот живот на општина Неготино и на нашите сограѓани. Уште еднаш ви благодарам за присуството и изложбата ја прогласувам за отворена. Од спортот, тиквеш ја изненади фаворизираната Ренова и се пласираше во осми на финалето од купот. Вистинска сензација приреди амбициозниот нов второлигаш, екипата на Кид Го од Пехчево, елиминирајќи го во 16-ти на финалето од Купот на Македонија во фудбал, фаворизираниот тим на Шкупи. Пехчевци во извонреден амбиент пред своите навивачи славеа со 2-0 против Чаирчани. Мартин Стојанов уште во 14-тата минута беше стрелец за Кид Го, иако од 22-та минута Пехчевци играа и со играч помалку по исклучувањето на голманот Мирза Дураковиќ, сепак во самиот финиш постигна од брз контранапад и втор гол, повторно преку извонредниот Стојанов за конечен триумф од 2-0. Изненадувачка елиминација доживеа и екипата на Ренова, која загуби од Тиквеш овде во Кавадарци со резултат 2-1. Мораме да напоменеме дека нашите фудбалери одигра одличен надпревар, точно знаеа што сакаат на оваа средба и на крај заслужено и се радуваа на победата. Стрелци на головите за Тиквеш беа Митев и Ивановски, но комплетниот состав на ГФК Тиквеш заслужува само пофолни зборови за она што го прикажаа против Ренова, која беше фаворит на овој надпревар, но очигледно го подцени противникот. Најубедлива победа запиша Брегалница, но исто така и Работнички и Силекс. Работнички победи со резултат 6-0 против Фортуна. Хетрик постигна Гофри Чинедо, а по еден гол запиша и Стојменовски, Јанкуловски и Станковски. Силекс со 3-0 го совлада тимот на Братство Влазними. Како и што се очекуваше, Вардар од Скопје лесно со убедлива победа од 4-0 го совлада тимот на Вардар Форино и се пласираше во осми на финалето.
Црвено-црните победија со 2 гола на Максимово 22-та и 60-та, Антовски во 74-та, а конечните 4-0 ги постави Поп Златанов во 79-та минута. Лесен пласман во осми на финалето избори Академија Пандев, која со 3-1 славеше на гостувањето против Лабуништа во Струга. Велешки борец е елиминиран по поразот од Кораб во Дебар со резултат 1-0, а пласман понатаму избори Битолски Перистер, кој со минимален резултат 1-0 на гостувањето го совлада тимот на Осогово во Кочани. Беласица славеше со убедливи 4-0 против Велазерими од Кичево. Еве ги комплетните резултати од 16-ти на финалето. Кораб борец 1-0, Велазерими Беласица 0-4, Фортуна Работнички 0-6, Лабуништа Академија Пандев 1-3, Китгош Купи 2-0, Поешево Брегалница Штип 0-8, Вардар Форино Вардар Скопје 0-4, Осогово Пелистер 0-1, Тетекс Гостивар 1-1, на пенали 3-4, натаму оди Гостивар, Братство Влазними Силекс 0-7, Тиквеш Ренова 2-1, Превалец Македонија Ѓорче Петров 0-2 и Вардар Неготино Скопје 1-3. Да напоменеме дека на 29 август својот надпревар ќе го одиграат Струга и Победа, додека на 5 септември својата средба ќе ја одиграат Кожув и Шкендија. Дури потоа ќе се премине кон излекување на двојките за осмина финалето. Утре сончево и тивко со температура до 35 степени. Промена на времето се очекува од понеделник.